Премиерот Груевски денес во Кочани и Виница во овој дел на државата, тој и неговите соработници ги презентираа проектите од значење за регионот, а чија реализација е во тек. Во Кочани веќе се гради пристапниот пат кој ќе овозможи полесен пристап и старт на изградбата на браната Речани на Оризарска река. Инвестиција во водостопанството и водостопанската инфраструктура ќе обезбеди 35 милиони евра комплетно, започнувајќи од изградбата на патот, на пристапниот пат до браната на Оризарска река, така и комплетната изградба на браната на Оризарска река. Што овој проект значи за жителите на Кочани, Чешиново, Облешево и Виница? Со ова, овие општини ќе добијат квалитетна вода за пиење, ќе се зголемат површините кои што ги имаме во Кочанското поле, било да се во овие општини што ги наброив, и ќе имаме производство на електрична енергија. Во Виница Груевски лично проверуваше докада е изградбата на тир зоната, а во употреба беше пуштена и веќе изградената индустријска зона каде ќе се градат 11 фабрики. АМФНО е многу задоволен од работењето во Македонија и во Кочани и дека планира да ги откупи сите 6 локации во технолошко-индустријската развојна зона Виница и да донеси 6 своји дивизии и да вработат повеќе од тоа што го најавија преходно. Тие најавија на пресконференцијата во Скопје 1800 вработени во период од неколку години. Сега ми кажаа дека во тој истиот период од неколку години планираат вкупно 2500 вработувања. Во текот на денешната посета, премиерот Груевски ја посети фабриката за производство на автомобилски делови АМФНО, каде работат 330 вработени. Издвојувањето на атмосферската од фекалната канализација во Кочани, проект вреден 68 милиони денари и изградбата на патот кон село Бели, инвестиција од 10 милиони денари.